Додека во земјите со развиена економија, текстилниот отпад е суровина која е предмет на рециклирање кај нас, е проблем со кој текстилните компании со години се соочуваат. Штип како град на текстилот најсилно го чувствува овој проблем, вели градоначалникот Захариев, во прашање екосредината и опасност од загадување на сите нејзини сегменти. Заради сериозноста на проблемот, текстилниот отпад мора да се третира стручно, најдобро е да се рециклира, но се додека регионот не добие современа депонија со можност за рециклирање, состојбата со текстилниот отпад се решава со одлагање на постоечките депонии. Мислам дека ние имаме капацитети тоа да го направиме, затоа што нашата депонија во Трештина скала е доста далечена од градот, но мора да кажам дека треба да ги земеме и примерите во западноевропските земји каде текстилот се рециклира и се користи, да речеме, во автомобилската индустрија. Така да лично мислам дека кога ќе се има депонија направена по сите стандарди, тогаш ќе имаме и правилно третирање на отпадот. Мене ме радува што еве ЈПА Истра, да речеме, за рециклирана медицинска пластика има добри резултати. Значи тргнавме скромно, сега веќе дава добри резултати. Лично мислам дека тоа е начинот како што го третираме стаклото, како се третира пластиката, металот, нели? На исти начин се третира текстилниот отпад. Текстилниот сектор со години е оптоварен со проблемот со текстилниот отпад. Законските норми налагаат компаниите да го складираат текстилниот отпад, а кога истиот треба да се одложи на депонија, за услугата плаќаме двојно, велат конфекционерите. Се постави едно тотално нерационално и рационално решение дека тој отпад треба да се собира, па да се мери, па да се раздолжи во страна на царинските органи. Прво тоа ствара додатни проблеми во поглед на чувањето и складирањето на тој отпад. Второ, повлекува низа дискрециони права на царинските органи, односно на поединците во царинските органи, преку тоа раздолжување на отпадот. И трето, ствара огромни трошоци на компаниите, како за чувањето на отпадот, така и за неговото предавање потоа на они предпријатија за комунален отпад, фактички што се дупло наплатува. Решението конфекционерите го гледаат во враќање на поранешните законски решенија кои текстилниот отпад го третираат како отпад кој треба да се одложи на соодветна депонија. Во државата не постои ниту една депонија каде текстилниот отпад би се рециклирал. Такво нешто се планира со изградбата на регионалната депонија на истокот во близина на Свети Николе.